Денеска дојдовме овде да дадеме поддршка на овие млади луѓе и да апелираме до надлежните институции, до органите на државата да го решат проблемот, затоа што ова не е достоинствен пристап на решавање на судбината на овие млади луѓе. Општина Тетово, Министерството за труд, Министерството за транспорт и врски и Министерството за образование да го решат овој проблем. Затоа што овие деца не можат своето образование да го стекнуваат на овој плоштад. Да го подсетам министерот или заменикот министер за образование Спиро Ристовски, дека во буџетот на Министерството за образование за оваа година има 400.000 евра за реконструкција на средните училишта. Го прашуваме каде ги потроши овие пари. Зошто нема пари за реконструкција на гимназијата во Тетово? Ние даваме поддршка на соживотот во Република Македонија. Македонија за нас треба да биде едно општество, да се разбереме, да може да го градиме заедно општеството, секако мултикултурализмот да се збогатува, но преку почитување заеднички јазик. Не можеме да ги двоиме повеќе децата. У Македонија нема место за нови граници. Мора да работиме заедно. Јазичните политики, образовните политики треба да се во функција на општествениот развој. Затоа овој проблем треба да го решат институциите, а да не се играат со младиве деца. Ние даваме поддршка и уште еднаш кажуваме дека Министерството образование и Општина Тетово мора овој случај веднаш да го решат. Благодарам.